Што правите со лековите со поминат рок? Ја уопште лекови не пием. Многу ретко ни остануваат со изминат рок. Обично ја ги фрлам. Неупотребливи се да ги дадеме на некој. Па, ги отстрануваме од употреба, ги фрламе. Во обичен отпад, мислам, ги фрлате во канта со другиот отпад? Па, немаме друг начин, нели, на сега за сега, додека не се воведе да се селектира отпадот. Тоа треба да се исфрлат одма од аптека уште. А вие, доколку имате, ете да речам, лек со поминат рок, го фрлате во обичен отпад? Во обичен, немам каде. О, па многу ретко користам лекови, да ви кажам. Доколку имате таков со поминат рок, да речам, лек, го фрлате во обичен отпад или пак на некое друго место? Па до сега не ми се десило. Не, стварно не ми се десило. Па, малце користам и не гледам, не ги користиме тие што се со истечен рок. Каде го фрлате отпадот, ете конкретно од лековите? Па, во класичниот отпад. Зашто нема кај да ги фрламе? Ние немаме информација дали негде се собира таков отпад. Медицински отпад само установите што се, нели, регистрирани за тоа, тие го собираат медицинскиот отпад. А граѓаните го фрлат, не само ја, и сите други во овој класичниот отпад. Прво внимавам кога ги купувам, да не купам со поминат рок, а ако случајно има, внимавам да ги ставам на соодветно место. Бидејќи тоа е сепак хемикалија, не се фрла било каде. Ги фрлате заедно со другиот отпад или барем некако ги двоите? Ги двојам. Во смисла ете да имате дома лек, да му е пројден рокот, го фрлате заедно со обичниот отпад или пак на некој друг начин го фрлате? Па со обичен го фрлам, не знам друго како да го фрлам. Кога купувате лекови, дали го читате упатството на лековите што е во кутијата? Да. Обавезно, да. И се консултирам и со доктора исто, да. А дали го читате упатството на лекот или се придржувате до тоа што ви кажал докторот, лекарот? И го читам и се придржувам, прашувам. Да, секогаш на ладно, на суво, онака како што треба. Јас го читам. Го читам упатството и се придржувам на терапијата препорачана од матичниот доктор или од специјалистот од кого ќе биде. Во Лондон практикуваат да ги, кога ќе има лек со пројден рок, го враќаат кај фармацевтот, а и во дел од нашите упатства стои нешто такво. Дали мислите дека тоа треба да почне да се практикува и кај нас? Апсолутно, апсолутно тоа е најдобро. А ние од запад, да, ние од запад треба да учиме, разбираш. Сепак они се напред со мислење, со организација на живот. Ние каскаме по нив. Така, тоа е одговорот.